Добар ден на сите почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. 30 години наназад, македонската плуралистичка сцена не памти дека било кој кандидат од било која партија за било какви избори водел ваква кукавичка кампања, како што тоа го прави кандидатот за градоначалник на Прилеп од редовите на ВМРО-ДПМН Борче Јовчевски. Господин Јовчевски, народот рекол со лага ага не бидува. Вашиот ментор Груевски избега од правдата, вие бегате од вистината. Ама како што унгарскиот бегалец еднаш рече, вистината е како шило, врти, врти и кога тогаш ќе излезе на виделина. Изборната кампања е поле на кое кандидатите од различни политички опции се надпреваруваат со програми, визии и идеи. Смислата на политичката битка е да се издвојат креативните од деструктивните, храбрите од малодушните. Наместо достоинствен однос, карактеристичен за секој политичар со став и интегритет, вие, господин Јовчевски, одбрате да водите кукавичка кампања, избегнувајќи било каква дебата со вашите против кандидати. Сето тоа под превезот на наводните закани по вашиот живот, искажани на социјалните мрежи. Вие, господин Јовчевски, манипулирате и си играте со чувствата на граѓаните, бидејќи вистината е поинаква од она која прикажувате. Вашиот недостиг од политичка наобразба, знаење и искуство, решивте да го надополните со бескрупулозна манипулација со емоциите на граѓаните. Вашата политичка инфериорност во однос на другите кандидати и стравот од медиумско соочување со нив, го покривате со самонаметнатата улога на жртва. Прилепчани се господин Јовчевски храбри и одважни луѓе, а Прилеп е град на пркосот и непокорот, град првоборец, град херој. На Прилеп не му личи за градоначалник да има човек кој се плаши од предизвиците, кој нема храброст да се соочи со проблемите. На Прилеп господин Јовчевски му личи сугаре за градоначалник. Тоа во недела на 17 октомври граѓаните јасно ќе ви го кажат.